Au! Au! Da, vole baro, ko maj smedno? Ko maj smedno? Sekako, gospodine. Da, pak je nas gostu gdje ima site prava, gospodine. Da. Šo? Da li imaš pravo na ženovi? Ave, begaj se, budala, tio. Sekakvi gdje ima vede neskrivene ovo svetove, bre! Човек се бари кога си тргне по крапчињата за запек и за притисок море едно и против идиоти да си земе. Пиде ти, ја го па. Абе, слушай, за тоа правото треба да дојдеш тука и право фаца да ти го дам, да ти ставам печат. Да, печат и тоа, знаеш ков цврц печат. Ти го сбрчам у тоа фаца, нема да знаеш кога се завртеш. Будава. Е, женче, абе, ја помисли, она е идиото, абе, замисли, явуваме си и знаеш, усакаш да ти го... Абе, чекай, не мај сега! Абе, чекай, бе, женче, бе, чекай да ти кажам. Шо? Да бидам по-услужлив и по-пажлив со гости. Знам, оти на мене ми се дешават се такви работи. Знам, ајде, чао, и ја те сакам. Аха, ајде. Ти... Змията в тия. Ти тука си бил и пиеш си веке, а? Е, ша бе, да не пия! Не бе, пиши и не се нервири, не се нервири, само стипи. Можеш да врюваш сега, пред малко ме се явува един идиот и знаеш ли шо ми потръжи? Не знам. Абе, сакал на жена ми да го... Да го натегаре? Да, бе. А она после ми се явува и ми изкара, защо не съм бил по-пажлив и по-услужлив с гостията. Чекай малко, чекай. Они се пожалил на женат! Да бе, всекакви идиоти има да мяска, бе, всекакви! Ти ми изгледаш нещо чудо. Абе, те да не беше на епис останал като тия брегалничките вампири, а? Не бе! Ти можеш ли да повероваш? Фов това? Можам от това да поверувам, дека денеска има повеќе вампири от колко луѓе. Е, братко, малко луѓе останава денеска ракија шо пијат. Ја, заврди на кој канал сакаш на телевизија, ќе видиш дека на кој канал да завртиш, се истата приказна, не ли? Се то истото, па истото го дават. Кој на кого крв испил, кој на кого крвта му е локнал. Поварно си беше друга работа. Имаше си само црно-бели телевизори. Сега станават црвено-бели. Чекай малко, Сенс. Едно конспиративно прашање. Ти можеш ли... Можеш ли мен да ме гледаш и да не ме гледаш? Им
да сам тука, ем да не сам тука. Значи, да гледам, ама да не видам. Е? Кое ли се? Ало? Да, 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 токму така, баш така, да, да. Да, да, ние сме тај бар, ние, ние. Шо? Шо? Сакате да ве спуштам у подрумо? Абе, нормален ли си? Абе, шо збори? Како може да го направам тоа, бе? А, значи, кога сам веќе на линија да ви ја направам таа услуга, бе, хајде бе, будала, бе. Хајде, бега, бе, шо е, бе, воле, денеска, бе. Абе, денеска само глупости ми се случуват цел ден, бе. Шо не е ден, бе, шо не отиде у ноќи. Знаеш, шо ја потражи сега лај на телефон? А, да го спушчеш в подрум. С телефона вече като на линија.